и морам да го спомнам тоа дека ние сме комплетно свесни што се случува со надлежностите и ингеренциите на Општина Центар, што се случува со законите кои што ја регулираат локалната самоуправа, особено последните две години откако Андреј Жирновски е градоначалник. Така да, сакам да истакнам дека додека го зборувам ова, цело време ја имам предвид неможноста на Општина Центар како институција да делува на некои работи. Сепак, ДУП-от не е некаков ултимативен правен објект, предмет кој што се наследува и кој што мора да се почитува, се менува како што видовме устав на една држава, а камоли да не може да се смени ДУП. Така да, мора да бидеме упорни и истрајни и велам со оваа борба нема само да ги смениме спорните решенија од ДУП-от, туку ќе отпочнеме борбата за преземање на ингеренциите на Општина Центар и на учеството на граѓаните во тие процеси на носење на јавни политики. Најважно е да истакнам дека градоначалникот, Општината и луѓето од Општината во средбите со нас, како граѓани и Сдруженије на граѓани, искажа политичка волја и политички став за решавање на овој проблем, а тоа за нас е многу важно, бидејќи кај нас овие прашања, наместо да бидат прашања на јавен интерес, професионализам и одговорност, сепак се прашања на политички интерес и волја, така да на моје задоволство ја имаме таа на наша страна.